le pe kakovsi, be, vidi se be kakovsi, be, na što ličiš, be, vidi se, be, vidi se. Ti poarna da ne si? Šo poarna da ne su? Šo poarna da, koja proagim po ulica, znaš što mi kat momcite? Маче, маче. Ма немој. Ти не си слушнала убаво, сигурно ти кат мече, мече. Е, море, селјак, ми викале мече. И шо е смешно? Што е смешно? Погледни се, како кифла си. Келјав, а за укревет на не те коментирам. Ми се гадиш. А видиме мене, Марта, струја без гајта. Марта, струја без гајта. Па затоа бегам од тебе да не макне струја. О, море, мајко, мила. Нема крај на овие твоите глупости. Мори мајко, е па да, само уште мајка ти ти остана, другите сите те оставија. Слушај, ама дојде денот кој нашите патишта се разделија. Тоа е, ќе оди Марта у диско. Марта струја, а? Знаеш која струја, бе? Не ти, бе. Струја жена му на Ковачевски, а ти си една обична жена у климакс, е тоа си ти. Јас сум жена у климакс. Е па таа жена у климакс вечер ќе оди и ќе шиза, а за Ковачевски за жена му да не збориш, тоа гарантони среда. Нема везе човекот си кажал дека жената си ја бива за бизнис, си отворила фирма што ќе се бави со тој бизнис, си заштедила и си отворила соларна електрана на фотоволтаици. А лали вера на жената и на синот на Заев што отвори таква компанија енергетска. Секоја чест. Секој час некој дзвони. Сега ќе видиш кој дзвони. Здраво, дали овде живе Марта Струја без гајта? Да, овде живе. Кој си ти, дечко? Јас сум Андреј фотоволтаиц, што дојде да ја земе Марта Струја без гајтан за да ја однесе у диско и да џуска со неа цела вечер. Влези, Андрејчо, влези, влези. Слушай, фотоволтаик, пази да ни се укочи дуршизите, пошто има спондилоза. Многу смешно! Марта некој шига куранович те вара, повели деш. Влези, влези, Андрејчо, влези. Ова е Андрејчо фотоволтаик, што ќе играме вечер у диско, а ја ќе бидам како Оливија Ньютон Джон. А он ќе биде како Джон Траволта, види го злато е мое. А кој е Джон Траволта? Нема везе, немам време се да ти објаснам. Татко ти нека ти објасни. Ајде отидов и јас, а ти дреми пи тука ракија. Ајде, ајде. Пријатно. Пријатно. Ти си била струја, жена му на Ковачевския струја. Ти си климактерична жена, бе, ниша друга. Него нема везе да ја да си играм спортска. Добро, Франција. Франција.